Во организација на Министерството за труд и социјална политика, а по повод одбележување на Меѓународниот ден за борба против насилството врз жените, 25 ноември, денеска се одржа онлајн настан насловен „Нулта толеранција за насилство врз жените и семејното насилство“. Ова не е ден кој што треба да се чествува, затоа што ние не празнуваме, ние ја подигаме свеста на целото општество за борбата која што не треба да трае само во престојните 16 дена активизам кои што како воспоставена пракса се спроведуваат во изминатиот период. Борбата против насилството врз жените, родово базираното насилство и семејното насилство е наша обврска како граѓани. Ве повикувам сите ние, не 16, туку 365 дена да работиме на прашањето на насилството, родово базираното и семејното насилство, порача министерката Шапаска. На денешниот настан присуствуваа бројни министри, претставници од меѓународните и граѓанските организации, инаку и претседателот на државата Стево Пендаровски се вклучи во кампањата за борба против насилството врз жените. Зголемените бројки се последниот сигнал дека ни е потребен зајакнат одговор од институциите и сеопфатна стратегија и поддршка на жртвите на насилство. Со ратификувањето на Истанбулската конвенција и акцискиот план за нејзино спроведување, направивме значаен исчекор во подобрување на институционалните механизми за превенција и заштита од родово базираното насилство.